Исклучително тешка, но и најуспешна се карактеристиките за 2016 година од страна на јавното претпријатие Стрежево. Раководството истакна дека во сите сфери на дејности бележат континуитет и рекорди. Од водостопанската дејност како главна, лани наводнувале 7000 хектари од март месец на барање на земјоделците без никакви проблеми. Наплата достигнале до 98% со нагласок дека се адаптирале на менталитетот и ниту една од нив не била присилно наплатена. Акумулацијата ни беше во почетокот на сезоната полна со 104 милиони метри кубни вода, а по завршувањето на сезоната 71, 72 милиони, што значи 32, 33 милиони метри кубни вода потрошено, што земајќи предвид претходните години кога имаме помалку површини, а поголема потрошувачка, значи 2016 година сме ја трошиле рационално и водата. Голем финансиски импут кон буџетот на Стрежево се слеал од работата на петте хидроцентрали кои лани произвеле над 7 милиони киловат часови електрична енергија, а рушеле рекорди во производството на риба. Капацитет со рибник од околу 50, 55 тона годишно, ние успеавме да произведеме 85 тона риба, а да продадеме 77 тона риба, што е само по себе еден резултат кој што итекако бара честитање на луѓето кои што работат таму, стварно пожртвовано работеа 2016 година. Ја спомена и реконструкцијата на објектот на ски стазата низ Жеполе, како и изградбата на излетничко место кое многу е посетено од битолчани и кога снегот беше присутен, но и во овие денови. Активности почнале и во делот на проектирање за новите мрежи и водоводни системи кои се пресликуваат во оваа година 2017, со што планираат уште една фискална година завршена во позитива.